Неколку комунални инфраструктурни проекти се основата за развој на општината Зрновци во наредната 2014 година. Изградба на детската градинка, толку посакувана и најавувана од градоначалникот Блаже Станков, се чини наредната година конечно ќе се гради. Во наредната 2014 година, значи, очекувам да реализираме повеќе проекти, со оглед на тоа што веќе заврши тендерската постапка за два проекта, тоа е фекална канализација во Видовиште, втора фаза, и изградба на плоштад во Зрновци. Овде заврши тендерската постапка, престои потпишување на самите договори. Јас очекувам дека кога ќе дозволат временските услови ќе се започне и со градба. И тоа се надевам дека во првата половина на 2014 година ќе завршиме со целосна изградба. Исто така, значи, очекувам во 2014 година да започнеме со изградба на фекална канализација во село Моравец и промена на секундарната водоводна мрежа во село Зрновци. Исто така, значи, уредување на речното корито на реката Моравец и се надевам дека ќе започнеме со градбата на детската градинка. Детската градинка. Наредната година се предвидува да биде предадено во употреба и повеќенаменското спортско игралиште. Повеќенаменското игралиште е веќе во завршна фаза, значи се работи на него, се комплетира, донесена е и самата опрема. Јас очекувам дека во многу брзо време. Во програмата за работа во наредната 2014 година, Општина Зрновци планира да продолжи со регулацијата на Зрновската река со нејзина урбанизација, потоа заживување на делот на индустриската зона, каде што веќе се градат две фабрики, како и асфалтирање на десетина улици кои се приоритети на Општината Зрновци во наредната година и за кои веќе се добиени финансиски средства по различни